Еколошка катастрофа се заканува на Пчиња крај селото Коњари. Министерството за екологија повторно дозволило вадење на песок од речното корито кое веќе поткопано. Мештаните велат дека свесно се уништува животната средина, а власта аминува приватни бизнис интереси. Објаснуваа дека сега се спрема да се копа одново и тоа од другата страна долж течението на реката, од каде се наводнуваат околните куќи и ниви. Во моментот е направен проект за наводно доуредување, односно заштитување од поплави. Па оттука упатуваме апел до министерката дека тука живее народ над 10.000 жители и проблемот е сериозен, остануваме без вода, без шума. Жителите велат дека со копањето може да се стигне до подземните води, со што се плашат дека може да се загади и водата за пиење. Планираме да се ископа некаде околу 90.000 кубика песок, да се изнесе од речното корито. Тоа е планирано, проектната документација, меѓутоа никогаш не се испочитувала проектната документација и ја мислам дека тука пута четири пати ќе се ископа повише песок, значи околу 300.000 кубики песок. Селото Коњари е дел од општина Петровец. Мештаните таму доставиле барање да запре ископот. Од локалната самоуправа велат дека тие немаат никаква надлежност околу концесиите, но веднаш ги алармирале сите институции, но попусто. Градоначалникот Борче Митевски за Алфа рече дека сите советници дале негативно мислење за ископот, но централната власт, иако ветила дека ќе се чуе нивниот глас, сепак продолжила по свое. Денеска добивме информација дека постапката за добивање, односно за копање на песок, дека може да продолжи. Токму за тоа е и револтот и денеска што се собрани оволку луѓе во овој број. Значи, со спуштањето на нивото на речното корито, не само што ќе снемаат вода жителите за пиење, него и нивните посеви. Имаат посеви пченици, јачмени, детелини. Значи, дупло ќе им биде намален приходот на пчениците. Веќе се поднесени претставки до Министерствата за екологија и економија, како и до надлежните инспекции, но барем за сега нема никаков резултат. Жителите од Коњари по кој знае кој пат алармираат да престане копањето на песок. Затоа, како што велат, тоа сериозно ќе ја нарушело животната средина, но ќе направело и проблем околу околните куќи. Инаку Алфа побара став од Министерството за животна средина, кое ја одобрило концесијата, односно дозволило приватна компанија да вади песок од речното корито, но оттаму досега нема никаков одговор.